Убедливата победа на СДСМ на локалните избори се преслика и на советничките листи. Државната изборна комисија ги објави резултатите во советите за секоја од општините. Во речиси секоја општина, мнозинството во советите ќе го има СДСМ. Слична е и состојбата и во албанскиот блок, каде ДУИ има тесно мнозинство пред Алијансата за албанците и БЕСА, и во тие општини за превоз во Советот одлучувачки ќе бидат гласовите на македонските партии. Во скопските општини, во Аеродром, СДСМ ќе има 15 советници, ВМРО-ДПМНЕ е 12. Во Карпаш, односот на силите е 14-6 во корист на СДСМ, во Ѓорче Петров 13-10, а во Центар дори 16-7. Општина каде СДСМ ќе има тесна предност е Кисела Вода. Таму СДСМ има 12 мандати, а ВМРО-ДПМНЕ е 11. Единствените скопски општини каде ВМРО-ДПМНЕ ќе има доминација во советите се Илинден, Газибаба и Петровец, додека во Бутел силите се изедначени. Слични се бројките во главниот град. Во советот на град Скопје СДСМ ќе има 21 советник, а ВМРО-ДПМНЕ е 17. Во останатите општини СДСМ ќе го има мнозинството во советот во Битоло, каде освоја 13 советници наспроти ВМРО-ДПМНЕ со 11. Во Струмица социјалдемократите освоја 14. Во Велес предноста на СДСМ е само еден мандат, исто како и во Штип и во Охрид. Поголема разлика СДСМ има во Прилеп, каде имаат 15 советници, а ВМРО-ДПМНЕ е 12, како и во Куманово. Речи се изедначени се силите во Штип, каде СДСМ има само еден советник повеќе. Помеѓу албанските партии, силите во Советот се релативно изедначени со блага предност на кандидатите на ДУИ. Па така, ДУИ во Тетово ќе има 9 советници, БЕСА 6, ВМРО-ДПМНЕ е 5, Алијансата за албанците 4. Во Кичево, ДУИ има 9 советници, СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ е по 6. Во Гостивар, ДУИ ќе има 9 советници, Алијансата 7, ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ по 4. Во Струга пак, мнозинството ќе го има Алијансата за албанците пред СДСМ и ДУИ, додека пак Сарај останува бастион на ДУИ. Покрај градоначалничката функција, за партиите е многу важно да го освојат и мнозинството на Советот, бидејќи без негова согласност не може да помине ни еден поголем проект во општината.